Од утре е големата Божиќна недела, време кога верниците кои најголемиот христијански празник го слават според јулијанскиот календар, ги започнуваат вековните обичаи. Утре е Коледе, меѓу народот познат празник, на кој дечињата од врата на врата доаѓаат и ни со коледарските песни ни го наговестуваат и ни најавуваат раѓањето на Христа Спасителот. Вратата на традицијата ја отвораат утрешните коледарски адети, чиј централен симбол се коледарските колачиња. Меси си ги тестото. Тестото си се замеси како што треба, кило во брашно, колку си прибере вода. Едно квасече, трошка зајтинче ќе сипнеш, една ложичка шеќер, една ложичка сол. Ќе си ги или расплескаш, или малку па така растргаш и ќе си ги направиш колци. Коледарските адети се традиција која се пренесува од колено на колено и се продолжува со децении и векови, но современиот начин на живот не секогаш дозволува тие да се негуваат во изворна форма. Сепак, за на модерните домаќинки ништо да не им фали, индустријата за вакви денови ја прилагодува понудата. Да, по повод празниците веќе правиме колачиња, имаме и примаме порачки, доволно, така да ќе гледаме да ги опслужиме сите муштерии. 1 килограм колачиња кошта околу 150 денари или пола кило 75 денари. Да, веќе порачките се примани и сѐ уште се примаат, бидејќи ќе се прават во текот на утрешниот цел ден. На Бадник рано наутро во секоја куќа се слуша гласот на децата коледари, кои со коледарските песни за здравје и берекет го симболизираат гласот на ангелите за раѓањето на Исус Христос. Домаќинките им даруваат костени, ореви, јаболка, круши, за да го зачуваат овој убав обичај кој се пренесува од колено на колено.